Пратениците во собранието втор ден расправаат по предложениот ребаланс на буџетот во Комисијата за финансирање и буџет. Иако амандманската расправа се уште не е започната, пратениците со меѓусебни препукувања се скараат токму за амандманите. За пратениците од опозицијата ребалансот е неприфатлив. Од ВМРО ДПМН обвинија дека ребалансот да се прави со цел да се реализираат изборните ветувања на СДСМ. Прашаа зошто се намалуваат средствата за развој на туризмот, за животна средина, за водовод и канализација и рурален развој, образование, универзитетите, културата. Зошто се кратат ставките за пораст на пензиите и социјалните придонеси. Пари според ВМРО ДПМН има за вработување на партиски кадри. Познавањето на вашиот министер за финансии во делот на креирањето на економските политики, посебно во делот на буџетот, се равни на нула. И кога сакате да кажете дека вие ќе направите и правите на реална основа, на која реална основа сега вие го темелите економскиот раст од 2,2%? На основата што досега е направена во делот на водењето на економските политики. Дали не се реално странските директни инвестиции од 2 милиарди и 600 милиони евра? Да е некој друг ке се страми? Ке се страми зашто од планиран 3 го намалува на 2,2%, а во време на експозе ни кажува дека новата влада до крајот на годината ќе има 5 до 6% економски раст. Како ќе го остварите тој економски раст? Нити во експозето видовме, нити тука министерот, нити вие кажувате. А сепак на реални основи. Да не ја замајувате јавноста дека во земјава ќе има економски крах, дека ќе се затворат училишта, дека нема да има пари за пензии, одговорија пратениците од СДСМ. Според нив, владата на СДСМ е најдомакинска, а економскиот раст е проектиран на реална основа. Ваков министер каков Тевдовски вие никогаш не сте имале до сега. И нема да имате. Во позитивна смисла. Во позитивна смисла. Не скокајте, не скокајте. Полека, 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 полека. Овој министер прави ребаланс и ќе прави буџет на реална основа. А не на партиска директива. Овде ги заплашувате граѓаните со некаков економски крах, па ќе нема пензии, па училиштата ќе се затворат. То нема да се случи. То нема да се случи и ова дискусија на реализацијата на буџетот повторно да си ја повторите, па ќе видите како ќе помините. Со какви аргументи ќе ви се врати дека има пари за пензии, дека има пари за образование, дека има пари за малите и средни предпријатија, има пари за нови вработувања, за социјални трансфери, за зголемена минимална плата. Ке има пари, колешке Кузмановска, затоа што ова новата реформска влада предводена од СДСМ е најдомакинската влада. Комисиската расправа ќе трае 10 дена, 5 општа и останатите 5 се за амандманска расправа. Од 840 амандмани, 706 се на ВМРО ДПМН, а останатите се од партиите од албанскиот блок.